Иако Ролс-Ройс доцнеше со влегувањето во пазарниот атрактивен кросоверски сегмент, појавувањето на Калинен се покажа како исправен деловен потег. За жал, лекцијата не беше научена на време и исто сега се случува со првото електрично возило на марката. Имено, иако Спектре е сѐ уште далеку од сериското производство, побарувачката е толку голема што ако се нарача денес, ќе се чека на него најмалку до 2025 година. Ова го потврди првиот човек на компанијата, кој за крајот на годинава го најави лансирањето на моделот со кој ќе започне новата ера во 115-годишната историја на славната британска марка. Тој незадоволен со фактот дека нивните клиенти со години ќе мора да чекаат на својот автомобил, наведе дека мора да се поправи лошото планирање на производството. Сепак вети дека оние што ќе бидат трпеливи ќе го добијат тоа што желно го очекуваат, бидејќи Спектре е конструиран според повратните информации што ги добиле токму од идните купувачи. Конкретно ги спомена нивните очекувања околу автономијата и времето на полнење на батериите. Инженерите на почетокот имале построги мислења за тоа од купувачите, но логиката преовладала и можеле да се концентрираат на дизајнот и содржината на автомобилот и тој сега има фино урамнотежени карактеристики без избрзани компромиси. Според спецификациите, електричниот Спектре, кој располага со 585 коњски сили, до 100 километри на час ќе забрзува за 4,5 секунди и ќе има автономија од околу 520 километри. Се очекува цената да му изнесува околу 400.000 фунти.